Земјоделци на откупниот пункт Колешино Струмичко се жалат на слабиот откуп и ниските цени за лубеницата која деновиве се движела од 2,5 до 3 денари по килограм. Денеска земјоделските производители го изразуваат незадоволството од ниските цени за откуп. Ново во развојот на овој проблем е што земјоделците побараа посебна комисија од владата и Министерството за земјоделство која би ги утврдила штетите што настанале поради слабиот откуп на земјоделските производи. Тоа што дополнително револтира се претпоставките за ограничен откуп и како што се зборува фаворизирање при откупот од страна на откупувачите. Прашање што јавноста си го поставува е дали зелената мафија во југоисточниот регион работи според теркот од 90-тите или можеби станува збор за акутен проблем. Цената таа година нон-стоп е 3 динара. Магазините од 3 динара откупуваат, а тука на Квантешки Бустан оди од куторо, динар, 2. Магазините не може да соберат нашиот бустан, што там веќе поединци само може да продадат, а тај народ тука не може да продаде уопште. 90% од народот не може да зема субвенции. Ти треба да продадеш на магазино, а народот не може да продаде на магазино. 50% бустан остава на нивата. Не може да се пренесе, да се продаде. Помина изборната кампања, СДС кажуваше ќе има интервентен фонд за откуп на бустано. Гледаме сега ништо нема од това. Апел име до владата на Македонија да дојде да ни помогне тука. Само единствено решение за тај народ е тука да кренат комисии по нивите, да видат колку штета имат и нешто да го обештете народот од декар. Проблемот што сите ние производители не може да одеме да дадеме на тие откупни пунктови. Од тие откупни пунктови тук се ствара некоја кампања, фамилиарни, другарски, пријателски, значи се исти луѓе си дават, а ние си тонеме тука на Кванташкиот. И сега јас кога ќе дојдем тука со 4 тона бустан товарено, ќе го дадам за 2000 динара на трговците. Што ќе добием од државата? Губам динар од одредената цена 3 динара. И тука губам 2 динара, тие се 3 динари. И со 2 динара што ќе покрием јас? Дали ќе покрием најлом што съм ставал, ѓубре, прсканици? Ние сме тотално осудени на милост и немилост. Владата до сега што одредила таа 2 динара да ни даде. Они не знаат на терен што се дешава. Нека дојдат на лице место да видат што се дешава по плантажите. Това е се останало по нивито. Штом едно производство не го убереш на време, това скапува. И што сега ќе ми даде 2 динари, јас ќе наберам 1000 кила бустан од 1 декар, а другите 3-4 тони останали у нивата. Кој ќе ми плати тие на мене? Револтираните земјоделци денеска пред камерите го изразуваат својот револт со демонстративно кршење на лубеници и фрлање на производите. А чаби ништо не си ова. Това е влада ли е това? Аз тука. Влада, СДС влада ќе е. Ништо. Предходната влада си беше добра и треба така да си биде. Ова влада за никаде. Според земјоделците ситуацијата е загрижувачка и подитно мора да се преземе нешто. Со вакви проблеми се соочуваат и откупните центри во другите региони.